Штип никако да го добие ветениот затворен базен. Судејќи по темпото на градежни активности, најверојатно децата ќе треба да почекат уште некое време за првите часови по пливање. Помина и четвртата зима од ставањето на камен темелникот, а од помпезната најава дека градот ќе добие нов спортски објект нема ништо. Модерниот спортски комплекс своите врати требаше да ги отвори до крајот на 2021, но наместо деца, дворот е обраснат со трева и е обграден со лим. Одамна се прави, нешто замре работа, сега нешто почнаа, ама дали ќе го направат? Питање. Оти? Како браната што ја прават. Сега за изборите малку чепнати, после нема пари и готово. Обеќани уште од 90-та можем кај бањата Кежовица, па горе на Сутлако и на крај па ништо. Многу далеку сме од Европа. И додека во Европа ваквите објекти се градат само за еден месец, на нас ни се потребни години, остро реагираат спортските работници. Постои опасност пливањето како спортска дисциплина засекогаш да замре во Штип. Јавниот базен стана приватен, инвеститорите повеќе не дозволуваат тренинзи таму и поради тоа децата мора да тренираат во Скопје или Куманово, објаснува Мирко Јакимовски од пливачкиот клуб Челични. Ние сме универзитетски град каде што заслужуваме да и мораме да имаме базен, затоа што имаме голем број на деца кои што моментално имаат голем број на корективни проблеми и затоа, значи, првично заради нив. Втората работа е бидејќи имаме голем број на рекреативци кои што до ден денес се надеваат дека ќе го биде изграден тој покрајен базен кој што ќе даде еден голем мотив и на нашиот пливачки клуб, но сепак и на сите граѓани на општина Штип. Алфа неколку пати се обрати до инвеститорот Агенцијата за млади и спорт, да прашаме која е причината поради која затворениот базен не се гради, но одговор не добивме. За да не стане уште едно здание и како новата клиничка болница, општина Штип се понуди да го доизгради објектот, но тогаш беа одбиени со образложение дека градежните активности ќе почнат и базенот ќе биде готов до крајот на 2023.